Во Атарот на Прилепското село Алинци кај местноста Джаферица, каде што треба да поминува трасата на новиот автопат Прилебитола. За само еден месец се пронајдени околу 20 на гранати од Првата светска војна. На теренот на секад има дупки од каде што се вадени гранатите или се вршени испитувања. Пиротехничарот Дьорджи Стефанов од Дирекцијата за заштите и спасување, кој што ги подигнувал гранатите. Вели дека целиот овој потек е препон со гранати, затоа што тука било главното депо со магацини кои што со гранати и друго оружје го снабдувале фронтот кој што што тогаш бил во близина на границата со Грција. Чи опасни се при поместување. Не треба да се поместуваат. Нестручно лице не сме да ги поместува, да, да експериментира со нив, да, да работи нешто со нив. Поминати се ни сцевка и опасноста е голема. Според мислењето на Стефанов, треба целосно да се испита терен за да се продолжи со понатамошни градежни работи, затоа што ризикот бил огромен. Како ќе оди тоа, не знам, тоа, мислам, треба да се достави барање за таква работа. Кој треба да го достави? Па, тие што изведувачите што се. Дали до армијата, дали до дирекцијата за заштита и спасување. Колку време би одело тоа испитување до која се повара? Зависи колку ќе има луѓе на пиротехничари, зависи, не може тоа точно се кажи. Зависи колку ќе се пронајди, али голем реони, овај, би било подолго време. Неколку месеци? Би било неколку месеци, можда. Доколку не се направи тоа? Ризики. Не знам што да, да кажам. Ризики. Мештаните и познавачите на овој простор велат дека тука сеуште има цели магацини преполни со гранати и закопани под земја. Овој објект што се наоѓа позади мене има голема веројатност да потекнува од Првата светска војна и тој да представува магазин за гранати, но за жал до ден денес овој објект се уште не е истражен. Како што може да се забележи, првиот дел од него е разурнат, но додека вториот не е и таму би се уште се наоѓаат гранати кои што потекнуваат од овој период. Од Прилеп до тука доаѓала и пруга тесно линејка со која што се носеле огромните количества на оружје. Опасноста е толку поголема што може би дел од овие гранати се и со хемиско полнење. На целиот овој терен се ноѓаат повеќе вакви места како ова што е позади мене каде што може да се забележи дека на тоа место не расти вегетација. На само 10 на сантиметри копање веднаш излегуваат парчиња од гранатите, дел од нив би се и со хемиско полнење. Дали се уште тука во длабочината во земјата се наоѓаат и други гранати, треба да се испита овој терен. Колку и како овие сознанија ќе влијаат врз изградбата на автопатот на ово место за сега е нејасно. Експертите остануваат на ставот дека ризикот е огромен без комплетно истражување на целиот терен.